3500 лајкови за Мицковски наспроти 2700 за Груевски. Фейсбук војната меѓу актуелниот и поранешниот председател на ВМРО ДПМН го подели членството. Во коментарите едни му даваат поддршка на првиот, други на вториот, трети бараат да не се караат како жени на сред село и да ги тргнат суетите настрана затоа што раздорот оди во корист на непријателот. Пратеници и градоначалници продолжуваат со јавна поддршка за актуелниот председател, а на негова страна застане и премиерот со најмал стаж Емил Димитриев. Заседаваат партиските тела, а Мицковски, кој тврди дека партијата никогаш не била пообединета, денеска сепак испрати порака и до членството. ВМРО ДПМН и Македонија во овој момент имаат опција. Или да изберат оската помеѓу Демократската унија за интеграција, СДСМ, поранешни малубројни структури од ВМРО ДПМН, нивните тајни средби и да продолжи да тоне во криминал, корупција и национални порази, или пак да избере реформи и вистинска перспектива. Со последниве случувања, според Мицковски, како меур од сапуница е распрсната и лажната кампања на СДСМ дека политиката на партијата се диктира од Будимпешта. Тие пак и денеска повикаа да бидат иземени од пресметката. Повторно внатрешниот раздор, кавги и поделби во ДПМН, кои кулминираат овие денови, Мицковски се обидува да ги натовари на СДСМ. Обидите за создавање конфузија во јавноста и очајната потреба да ја вмеша и СДСМ во внатрешните поделби и кавги во ДПМН нема да му помогнат на Мицковски. Политичкиот циркус почна со донесувањето на измените на кривичниот закони кои разгореа спекулации дека треба да обезбедат и тивка амнестија за поранешниот премиер во замена за поддршка за уставните измени. Дополнително се разгоре со интервјуто на Ахмети во кое тој зборуваше за средби со Груевски. Кулминираше со тврдењето на ВМРО ДПМН дека поседуваат и документи за средби и преписка на поранешниот премиер во азил со лица од актуелната власт.